Така е, се слагам. Се е преку вера, ако не е преку вера, си одиме дома, нели? Има еден интересен човек од Струга, кој бевме таму пастори, и тој ден не можел да проповедам и му викам, слушај, денеска ќе проповедаш ти, дека сме семе на Аврам и деца на Аврам. Некои знаат кој е, Вики знае. И го праша, викам, слушај, како ти помина проповеда? Таа ме рече, добра, ама го избркав тој. Викам, зашто го избрка? Па ја викам, му кажав, ти си семе на Аврам. А човекот потекнал некоја муслиманска позадина и го крстивме, значи нов у црква. И тој му рекол, не сум. Абе си? Абе река, абе не сум, не си, искачи надвор. И го избрка, вика, не требаше го избрка. Па не слуша, вика. Така да ме подсетиле на Авраам, али Авраам е наш татко според верата. Така да Бог каже дека он е негов пријател и стана исто праведник преку вера, на истиот начин ние се оправдуваме. И на истиот начин ние примаме ветувања како што Авраам ги прими. И денеска ќе зборувам за тоа на кој начин ние да му веруваме на Бог. Прашањето мене ми е до вас, има ли некој од вас што се молил за некоја работа, а не ја видел остварена се уште? Има такви? Уау, 5-6 души, другите добри. Може се ите другите. Не е за вас. Се шалам. Значи, тие што бе искрени, крена раце. Али знаете ли што е клучот да вашите молитви бидат одговорени? Да му верувате на Бог. Толку. Сега прашањето е, на кој начин ние можеме да му веруваме на Бог? Значи, тоа е правото прашање. И денеска ќе зборуваме за тоа. Али пред било што да зборувам, она што треба да знаеме дека Господ веќе све заврши за нас на крстот. Значи, буквално се. Не исцели, не ослободи, ни ги даде сите ветувања, сите дарови, сите потреби што ни се потреба да живееме во живот и побожност на овој свет. Буквално Исус све издвојува на крстот. Значи, веќе го заврши пред 2000 години и ти го даде на тебе. Прашањето е денеска како ти да го примиш тоа што ти е веќе дадено. Што е тајната? И денеска ќе зборуваме за тоа. Го замолив Коки некои стихови да напише, дали успеа? Успеа, нели? Супер. За почеток, ако имате Библии, можеме да отвориме во Марко 4 глава и ќе читаме од 35 до 40 стих. Видете што е Исус. И вечерта на истиот ден им рече да преминеме на другата страна на езерото, нели? И кога го отпуштија народот, го взе до Исуса со себе, како што беше во коработ. И други кораби беа со него. И се подигна силна бура, а брановите се префрлуваа во коработ. Така што коработ веќе се полнеше. А тој при кормилото спиеше на перница. Много интересно. Значи, проблеми на сите страни, Исус пие на перница. Мене ми е много интересно зашто Библијата го регистрира ова. Зашто баш на перница? Значи, бил опуштен. И некој пат ние се прашуваме во нашите животи, каде си ти, Исусе, во овој проблем? Исус е релаксирано. Си спијам на перница, ама со тебе сум. Ова е пример символичен за оно што ни се случува некојаш нас во нашите животи. И го разбудија и му рекоа, учителе, зар не ти е грижа што ние загинуваме? И пазете што направи Исус. И стана му се закани на ветрот и му рече на морето, стивни, молкни. И ветерот стивна и настана голема тишина. И им рече, зошто се плашите толку? Како немате вера? Вау. Интересно е што Исус не им одговори, не, имам грижа. Не им ни одговори, туку направи нешто. И вика му се закани на ветрот и на морето. Знаете, денеска, ако ние видиме некој да им зборува на ветровите на морето, најверојатно ќе му кажеме, лудница треба да оди.
Каже, човекот збори со ветришта, збори на морето, збори со езеро. Нели му фали нешто? Али Исус тука го кажува како духовен принцип. Тоа значи дека ти треба да им зборуваш на проблемите од твојот живот. Како да се живи. И јас знам дека кога сум го зборувал, али на едно место Библијата вика, мене не ми е досадно, Петар вика, да ви повторувам едни исти работи. Зашто тоа ќе служи за подсетник и е добро за вас. Така да и мене не ми е досадно да зборувам едни исти работи, сега не почнеме да ги правиме тие работи. Или што е користа да знаеме нешто, а не го правиме. Така да вие знаете најдобро, кога ќе дојдат бури, проблеми, ветрови во вашите животи, дали им зборувате на нив? Им зборувате или му се молите на Бог за нив? Што правите? Или дали се жалите? Проблемот со овој свет е што стално се жали за нешто. Ние се жалиме за политика, се жалиме за политички партии, се жалиме за времето, значи одиме во само сожалување, што врска нема со верата. Врска нема со верата. Библијата вика, зборувај им на работите и тие ќе те слушаат. Зашто тебе ќе те слушаат, знаете ли? Знаете што каже Исус? Вие ќе правите поголеми дела од мене, зашто јас одам ки таткото. Поголеми. Затоа што некои ќе речат, абе тоа беше Исус, кој сум јас? Исус сега ти ќе правиш поголеми. Врз основа на што ќе правиш поголеми? Авторитет на Исус. Што вика Библијата? Онаа сила што го воскресна Исус од мртвите, сега живее внатре во тебе. Значи ти ако веруваш дека истата сила што го воскресна Исус од мртвите е сега внатре во тебе, ти ќе бидеш сам уверен дека ако им збориш на работите, тие ќе те слушаат. Затоа е многу важно кој си ти, да знаеш кој си ти. Сакате други стихови? Така да овој стих можеме да видиме на кој начин можеме да уверуваме на Бог. Еден од начините е да им зборуваш на работите околу тебе. Знаете, се постои навика и се постои одвика во животот. Постојат добри навики, постојат лоши навики. Ако до сега ти така не се справуваш со работите од твојот живот, најверојатно ќе ти треба пракса. Најверојатно не можеш утре сабале тоа да го правиш. Или ќе го правиш ако 100 пати ми слушаш проповед. И ќе ти се обнови умот. И тоа ќе биде добро за тебе. Така да ќе биде добра проповед, така? Така кажи или вера. Значи се што зборуваме у вера, се ќе видиме. Марко 10 глава, од 46 до 52 стих, исто имаме еден добар пример за вера. Како верата функционира. Вика, и дојдоа во Ерихон, ако го излегуваш од Ерихон со своите ученици, со големо множество, Вартимеј, некој си Тимеев син, слеп просјак, седеше покрај патот. И штом чу, пазете се, и штом слушна, значи прин треба да слушнеш, а ти ме слушаш мене ако зборувам. Штом чу дека тој Исус од Назарет, поча да вики и да вели, Исусе, сине Давидов, смилувај ми се. А мнозина му се закануваа да молчи. Нели срамата вика. Но тој викаше уште посилно. Ја мислам дека на некој начин го прокламирал тоа. Знаете, кога луѓе ќе кажа прокламирај, декларирај. Не зборуваш смирено тивко. Викаш на цел глас. Давидов, сине, смилувај ми се. Исус застана. Пајте што се случува. Кога ти ќе декларираш во вера и во смелост, во духовниот свет, работите ќе почнат да слушаат. Иако досаѓал на другите, Исус застана. Застана на повикот, застана на викањето. Исус застана и рече, повикајте го. И го повикаа слепецот и му рекоа, не бој се, стани, те вика. Пазите што вика сега. А тој ја фрли својата наметка, скокна и дојде при Исуса.
Исус пак проговори, што сакаш да сторам. Интересно е, вика, слепецот ја фрли неговата наметка. Знаете ли каква наметка таа била? Слепите луѓе во тоа време носеле наметки да луѓето знаеха се слепи. Како што денеска носат стапчиња, нели? Во тоа време носеле наметки. Зашто ја фрли наметката слепиот? Зашто знаеше дека ќе биде исцелен. Значи не рече, ќе си ја носам, плюс просјак сум, па ако не ми исцели Исус, треба друга да купувам. Скапа работа. Он не го направи тоа. Туку ја фрли, знаејќи дека веќе ќе биде исцелен. И дојде ке Исус. Ја верувам дека он се почувствувал како исцелен. И скокнал од радост. Кога нешто молиш, бараш и декларираш, ти треба да се почувствуваш дека тоа веќе ти е дадено. Ти треба да се чувствуваш дека го имаш оно што го бараш. Ако си болен, ако некој се моли за тебе, и ако ти се молиш за себе, ти треба да се чувствуваш здрав од кога ќе се молиш. Ако не се почувствуваш, ти не си го поверувал. Пак ја кажам, ако не си го почувствувал, не си го поверувал. Ние треба да работиме на нашите емоции. Ако ние навистина му веруваме на Бог, ние ќе бидеме самоуверени после молитвата. Ќе кажеме, ова е затворена врата позади мене. Ако ти не достигат финанси и ако се молиш, ти се чувствуваш дека веќе имаш финанси после молитвата. Ти навлегуваш во духовниот свет, каде што ќе одиш самоуверено, ќе одиш радосно, ќе одиш без грижи, заради тоа што кога си се молил за финанси, ти знаеш дека веќе ги имаш. Прашање на време е кога ќе се манифестираат. Исто и со здравје, исто и со сите работи што ги бараш од Бог. Ако не ги почувствуваш, ти не си ги примил. Знам дека во црква често пати викат, ние не живееме по чувства, живееме по вера. Ако не веруваш, нема ни да чувствуваш. Зошто тогаш викаме, чувствувам, Господ ми збори нешто за тебе. Тогаш можеш да чувствуваш. Нели? Или чувствувам дека Господ ме повикува нешто да направи. Можеш да чувствуваш. Тогаш ги употребуваш чувствата. Значи, може да се чувствува. Дух, душа и тело. Ние сме дух, душа и тело. Во духот ги примаш работите, али мора да ја внесеш и душата во тоа, за да може да биде комплетно тоа што го примаш. И тоа е знак пред Бог, јас ти верувам тебе, Господи. Јас ке чувствувам дека сум исцелен, се чувствувам дека сум просперитетен, се чувствувам дека сум слободен, се чувствувам дека навистина се ми е дадено, зашто ти не лажеш. Знаете, ако некој човек ви каже, слушай, ќе ви дадам толку и толку пари утре, ама знаеш, човекот не може да лаже, му веруваш. Човекот е човекот збор, со карактер. Ти ќе се чувствуваш многу убаво, зашто утре ќе го видиш, ќе ти даде, зашто му веруваш. Ако не му веруваш, уште ќе се чувствуваш лошо. Кај знам дали ќе ми даде. Ако ти му веруваш на Бог, ти ќе чувствуваш тоа. И тоа ќе биде знак дека ти му веруваш на Бог. Затоа Бог вика, не плаши се, не грижи се, само верувај ми. Интересно е го прашал, што сакаш да сторам за тебе? Он може да каже, не гледаш дека сум слеп. Али потребно му било да слушне прокламација од негова страна. Учителе, да прогледам. Тогаш Исус му рече. Што рече? Ај ќе видиме. Ај почекај. Или не знам дали е моја волја за тоа. Исус ниједен не го одби. Сите што дојдоа ке него, сите бе исцелени. Тогаш Исус му рече, оди си, мојата вера те исцели. Така ли пишува? Твојата вера те исцели. Сваќате ли одговорноста на чија страна е? Ние викаме, па Господ ако сака ќе ми даде. Господ свети дал на крстот. Ама јас се молев, Господ може не ќе ми даде. Господ свети дал на крстот. Повеќе не се работи за верата на Господ. Твојата вера дека ја можам да направам нешто, тебе те исцели. Така пишува. И на други места, ако студирате Библијата, знаете, ние на библиска школа порано Брајан од Америка, кој ни беше учител, не викаше, видете секој пат луѓето кои се исполнети со Светиот Дух, кој е прва манифестација. Навистина имавме задача на библиска школа, низ цел Нов Завет додиме, и секој пат луѓето кои ќе се исполнеа со Светиот Дух, прва манифестација зборење на езици, секаде. Значи, тука не можеш да го промажиш.
Ако гледате луѓето кога се исцелувале во Библија, секогаш било твојата вера. Тогаш како некој нас не излажал, дека од Господ зависи. И веднаш прогледа и трна по него по патот. Вау. Тоа е добра проповед, нели? Ја цитирам Библија. Така да он во вера ја фрли на метката дека се е завршено веќе. Матеј 9 глава, ше еден интересен стих од 20 до 22. Темата е верувај му на Бог. Зошто сакав да зборам денеска за тоа? Може да зборам за 300 разни работи, али верувам дека сите ние сме засегнати од некои работи кои што ние чекаме Бог да ни ги даде во нашите животи. Знам дека ние често пати зборуваме за мисија, за евангелизација, тоа е многу убаво. Господе, дај на сите да им кажам. Ама знам дека многу од вас се сеќате, ама што е со мојот живот? Управо сум. Господ е заинтересиран за вас. И Господ сака да ви го даде тоа што го молите, она што копнеете. Господ сака да ви даде желбите на вашето срце. И Господ има начин како. Тоа е преку верата, да му верувате. Ние сме комплетни кога сме задоволни, а не само кога правиме нешто. Ја знаете, ја приметувам многу религиозни духови, некош лично ми сија тие работи. И дури некош ме нервираат луѓе кои ми пророкуваат: Александар, те гледам што ќе правиш за Господ. Јас све знам што ќе правам за Господ. Знаеш колку луѓе ми пророкувале? Кажи ми што ти можеш денеска да ме охрабриш мене за мојот живот. И ќе ми биде убаво и ќе направам многу. Лансирајме за тоа, ме сакаш? Така да многу е важно нашите потреби да бидат сретнати, а Господ сака да ни ги сретне. Никој да не ве лаже дека вие не сте битни. Вие сте му најбитни на Господ, зашто најмногу ве сака. Многу важно. И ете, жена која поледуваше 12 години од крварење, му се приближи одназад и се допре до ресите на неговата облека. Зашто си велеше во себе си: само ако се допрам до неговата облека, ќе се излечем. Исус што рече: иди евангелизирај таму. Тоа е важно, не ме сакате погрешно. Али тука сам да кажам дека Господ е заинтересиран за нашите потреби. Само ако се допрам до неговата облека, ќе се излечам. А Исус се сврта, ја виде и рече: охрабри се, ќерко, твојата вера те исцели. И жената беше исцелена од тој час. Видете, тука е уште еден принцип на вера. Жената слушнала за Исус, одела кај него и си размислувала во себе си, или медитирала, или тивко си повторувала: само ако се допрам, ќе бидам исцелена. Само ако се допрам, ќе бидам исцелена. И го допре. Што значи допирот? Го почувствува тоа. Го почувствува Исус. Го почувствува ветувањето. Исус што ја кажа: ти си моја ќерка. Се зближи со неа. И тој створи вера. Зашто Бог е твој татко и те сака, ќе те исцели. Зашто Господ е твој татко и те сака, ќе ти даде желбите на срцето. Многу важно. И жената беше исцелена тој час. Почувствувај го одговорот. Може да се каже така. Кога се молиш, почувствувај го одговорот на твојата молитва. И затвори вратата пози тебе. Повеќе не чувствувај страв, не чувствувај грижа, нека нема сомнеш дали ќе го добиеш тоа или нема да го добиеш. Моментот кој ќе зачекориш во другата соба и ја затвориш вратата од кај што си бил, преку твоите емоции, прокламирање, чувства, мисли, ти навлегуваш во друга димензија, каде што све е возможно. Зошто? Зашто Исус веќе све издвојува за тебе, али Он чека ти да му веруваш. И кога ќе му веруваш, ќе се манифестира. Знаете, многу христијани проповедаат глумен дум, викаат на англиски. Тешки пораки. Ја знаеш што мислам, дека светот и така е тежок и све е комплицирано,
што од црква ние мораме да се поврзаме со Божјото царство и ништо друго. Буквално. Така мораме внимаваме што проповедаме на другите, но што и си проповедаме на самите себе си и што размислуваме за самите себе. Многу важно. Оно што ќе го чувствуваш, што ќе го имаш. Знаете, премногу ми е фарса да кажувам тоа што ќе го веруваш. Зашто не е објасната верата. Можам 100 пати да ви кажам, тоа што го веруваш, што ќе го имаш. Сега ќе ви кажам, тоа што го чувствуваш, што ќе го имаш. Зашто чувствата се поврзани со верата. Преку чувствата на вистина веруваш дека му веруваш на Бог. Тоа што ќе го чувствуваш, ќе го имаш во твојот живот. Ако чувствуваш страв, несигурност, недоверба, тоа ја гази твојата вера. И Господ не е крив. Така да денеска ви кажувам принципи на вера. Ако сакате да смените вашата средина и се околу вас, прокламирајте, размислувајте, благодарете, чувствувајте. Навлезете во духовниот свет кај што Бог чека, каде што секој биде возможно. Вие се добри стихови, а? Шуво. Марко 11 глава. Вие септан добри, вие треба на памет да ги научите сите. Заедно со Јован 3:16. Марко 11 од 22 до 24 стих, од 20 стори. Вика, наутро кога поменува, ја видел смоквата исушена од корен. А Петар се сети и му рече, учителе, погледај, се исушила смоквата што ја проколна. И функционира, а? Значи Исус пак збореше со дрво и дрвото го послуша. Тука можеме да збориме многу зошто ја проколна, што значи смоква, али тоа е тема за друга проповед. Исус одговори им рече, имајте вера во Бог. Тука се употребува грчкиот збор, имајте верата на Бог. Како што Бог имаше вера. Кога Бог кажа, почна да ствара работи. Бог не се посомнеа. Како Бог ствараше? Преку збор. Кога ти ќе зборуваш, ти ќе ствараш. Зашто Исус што рече? Ве нарече богови, вас кои беше упатено Божјото Слово. А Словото не може да биде уништено. Значи, ние сме мали богови на земја, каде што можеме да креираме работи, ги менуваме работите околу нас. Многу важно. Ако некој рече на оваа гора, дигни се и фрли се во морето, а не се посомне во своето срце, не во својот ум, во своето срце. Нели луѓето викаат, те сакам со цело срце. Што значи тоа? Чувствувам со цело срце. Ако ти чувствуваш со сето срце кој ќе прокламираш дека си го добил тоа што си го кажал, тоа ќе ти биде. А не се посомне во своето срце, туку верува дека ќе бидне одна што го рекол, тоа и ќе биде. Така е правилно. Минато свршено време. Тука треба стои. Затоа ви велам, се што ќе побарате во молитва, верувајте дека го примивте минато свршено време и тогаш ќе ви биде. Ако ти веруваш дека си го добил, ти ќе се почувствуваш дека е веќе добиено. Ако не се почувствуваш, ти не веруваш дека навистина си го примил. И затоа состојбата на емоциите и чувствата е тесно поврзана со тоа дали навистина ти веруваш во она што Бог ти го кажал. На друго место Исус вика, да имаме вера колку синапово зрно, ќе кажеме на планината и планината ќе не слуша. Знаете што значи синапово зрно? Сте размислувале за тоа? Вера колку синапово зрно ја победува планината. Размислете за тоа. Мала вера колку синапово зрно ќе победи планината од твојот живот. Тоа значи да ги смалиш проблемите во твојот живот, знаејќи дека со најмало синапово зрно се победуваат кога прокламираш. Твоето мало семе на вера е поголемо од планината.
Што значи дека во твојот ум и во твојата душа ти мораш да го смалиш проблемот да изгледа како една точка. И тогаш да зборуваш и ќе поведиш планината. Сега мислиш дека е нешто преголемо за тебе, ти нема да имаш вера. Ти ќе се плашиш од тоа, ќе ти изгледа како џин. Али се во твојот живот, ја не знам со што се соочуваш, се во твојот живот е зрно. И тоа е вистината. Зашто? Зашто оној што го воскресна Исус од мртвите, истата таа сила се живее во тебе. Значи за тебе не е ништо буквално. Ако ти прокламираш твоето зрно на вера, ќе го победи тој проблем. Зашто тоа е една обична точка. Много важно. Знаете што се случува кога има планина? И кога ви се поклонуваме на планината, го промашуваме Божиот план за нашиот живот. Тогаш бегаме. Бегаме лево, бегаме десно, да ја заобиколиме, се плашиме, бегаме од неа, а Бог вика зборувај, не се плаши. Таа ќе се трне од тебе. Има еден стих во Авакум, 2 глава, 2-3 стих, каде што Библијата јасно вика, кога Бог ти ветил нешто, дали ти дал пророштво, дали ти дал ветување, дали ти имаш желби што Господ сакаш да ти ги исполни, запишувај ги. Запишувај ги, размислувај ги секој ден. Ние не сме телиња, бе, луѓе. Зашто е теле, ќе му кажеш, што ти заборав? Па што знам? Кажа нешто, Господ. Не знам. Да ми кажа. Теле не знае да пишува, луѓе знаат, нели? Пенкало листи запишуваш, мобилен имаш. Значи, не сме телиња. Видете што вика? Тогаш Господ ми одговори и рече, запиши го видението, запиши го. Врежи го врз плочки, та поминувачот да го чита лесно. Значи, треба да ти бидат јасни работите од Бог за твојот живот. Треба да знаеш што јасно сакаш Господ да направи за тебе. Напиши го на лист. Напиши ја молитвата и желбите. Господе, сакам ово и ова да ми го дадеш. На лист напиши го, со големи букви, дебели, поцртај го. Зашто видението е сепак за определено време. Зашто ти ќе кажеш, па го неам сега. Па го пишеш да го имаш. Ама јас се молев, дали тоа Господ ќе ми го даде. Вики, ако се забави, чекај го, зашто на вистина тоа ќе дојде и не ќе се забави. Денес имаме мобилни. Можеш на мобилен да ги запишеш работите, скрин север да ставиш на телефонот и секој ден да ги читаш. Од сабаља до вечер, 100 пати читай ги и благодари му на Господ. Кажи, Господе, фала ти зашто ќе ми го даеш. Почнав да го чувствувам. И знам дека е мој, зашто ме сакаш. И ти благодарам за тоа. И ти дам слава за тоа. Секој ден. Тоа нека ти биде пореално од оно што ментално се случува. И вистината на Бог, што ти ја чувствуваш, ќе се манифестира во твојот живот. Таа ќе победи, ништо друго. Друго не може да стои. Планината не може да стои пред тебе. Ако имаш вера дури и како си на позрно. Многу го проповедам, нели? Да. Така жиле. Али нема корист ако не го правиме. Нема корист ако не го правиме. Нема корист ако го заборавиме. Павле и Сила беа во затвор и со песна го славија Господ. И што се случи? Дојде земјотрес, на сите им падна од оковите и излегува од затвор. Кога славиме Бог на сред проблемите, што се случува? Господ те гледа и ти вика, бе, ти си пореметен? Така ли ти вика? Не. Тој вика, вау, ова е моје дете што ми верува на вистина. И доаѓа со сила и доаѓа пробив. Јас знам дека не е секогаш лесно да имаш проблеми и да го славиш Господ за одговор. Али ќе ти кажам дека тоа е единствен начин за да примиш. Да имаше, ќе го кажам, нема. Али е најубав е, зашто кога веруваме на Бог, ние имаме капацитет да веруваме на Бог, затоа што ние сме семе на Авраам. Авраам му поверува на Бог и тоа му се прими за праведност. Видете што е ко Римјани 4 глава, од 17 до 21 стих. Еве за Авраам. Како што е напишано, те поставив татко на многу народи пред Бог.
кој му поверува, кој ги оживува мртвите и ги повикува оние што не се во постоење. Значи, она што не го повикува Бог во постоење. Како го прави тоа? Преку твојата уста сега. Зашто Светиот Дух сега живее во тебе. И ќе го кажеш со смелост, кој ќе го кажеш со увереност, кој ќе го почувствуваш, ти ќе го видиш како се манифестира. А славењето и благодарењето ќе ти помогнат во тоа. И никош немој да забориш. И мало семе може да победи се од твојот живот. Тоа Исус ни го ветил. Истата сила што го воскресни Исус од мртвите, сега живее внатре во тебе. Никогаш не го заборави тоа. Ако мислиш дека си мал, ништо нема да направиш. Ако немаш самоувереност, ништо нема да направиш. Зошто самоувереност? Зашто си Божјо дете. Па дали треба да бидам самоуверен? Најмногу на свет. Зашто? Зашто му припаѓаш на Бог. Така? Тоа што разликата од тебе и некој друг. Ти си дете на Бог. Божјото царство е во тебе. Мора да има разлика. Не може бе неверниците се посамоуверени него ние. Стварно не може, не ја бива. Светиот Дух живее во нас. Божјото царство живее во нас. Нас си се дадени ветувања. Ние го имаме Бог што знаеме дека не лаже. Па како можеме ние со глава доле да одиме? Како може да се плашиме? Како може да се грижиме? Па не ја бива бе. Пишете, медитирајте, прокламирајте и ќе видите. Без надеж тој се надеваш и поверува дека ќе стане татко на многу народи според реченото. Такво ќе биде твоето семе. И не ја ослабна во верата кога имаше во предвид своето веќе умртвено тело, зашто беше околу 100 години. И умртвеноста на Сарината утроба. Вика, не се посомнева во Божјото ветување, туку заекна во верата, правилниот превод вика, и заекна во верата, одавајќи му слава на Бог. Значи, додека му даваше слава на Бог, он заекна во верата. Наполно уверен дека оној што го ветил, тоа е силен да го исполни. Знам, Господи, ти си силен, знам дека ништо не е за тебе. Знам дека планина е ситна точка за тебе. Така одлучувам јас да ја гледам преку твои очи. И кој ќе изборувам на планината, така ќе си оди. Кој ќе почувствувам победата, ја знам дека веќе сум го примил. И како слепија што ја фрли на метката, ја ги фрлам работите и чекорам во нова сезона во мојот живот. И кој ќе почнеш да одиш да газиш, тогаш ќе видиш како се сотвара пред тебе. И ќе видиш, стварно Бог бил верен. Вау, јас станом му верував на Бог. А пред тоа не му веруваше, па не му верував, се плашев. Но сега му веруваш. И сега ќе го видиш тоа. Зашто Бог не може да лажи. Вау, слава на Исус. Може, да. Амин. На овој начин го славиме Господ. Му аплодираме на Исус. Да, Исусе, ти си верен. Ово што го слушав го примам. Амин. И аплаузот е некој начин чувство. Ги примаш во твојата душа работите што Бог навистина ги ветил. Му даваме признание, Господи, ти ме сакаш. Ти ќе ми ги даеш жалбите на срцето. И затоа аплауз Исус, можеш те да? Од срце. Некој ќе каже, бе, ја толку време се молам, Александар, толку време сум у црква, толку работи се молам, уште не ми ги дал Господ. Дали ова стварно така? Така е. Па зашто не ми ги дал мене Господ? Па зашто не треба Господ ти ги даде? Ти треба ги примиш. Зашто тикварски размислуваш. Сериозно? Зашто слушаш разни глупови проповеди. Зашто слушаш секакви проповедници, каша попара ти направиле, таратур во главата, манџа. Знаете манџа, кој ќе најдеш нешто, внатре треба да испобараш. Грашак најди во манџа, не можеш. Еден ако е две, нели? Ке ти се меша со други работи. Така да мораш да си јасен. Запиши го тоа што сакаш Бог да ти го даде. И не си теле, пишувај работи. Запиши ги, медитирај ги. Нека ти се обнови умот според Божите ветувања. Ѓоле, така ли е? Така е. Така да кога благодариш и славиш, ги запечатуваш ветувањата во твојот живот.
декларирајќи со тоа дека е завршено и дека е само прашање на време кога сигурно ќе го видиш тоа манифестирано. Убаво кажано, нели? Прво Мојсеева 13, 14 и 15. Многу силни стихови. Повторно се збори за Авраам и да не забораваме дека ние сме семе на Авраам. Семе ли сме? Она, да. Да. Господ му рече на Авраам, откако Лот се оддалечи од него: подигни ги своите очи од местото каде си, погледај кон север, југ, исток и запад. Видите што вика? Зашто сета земја што можеш да ја видиш, ќе ти ја дадам тебе и на твоето потомство довека. Како може довека? Кој е тоа потомство? Ние. Амин. Значи, ние треба да оперираме со вера, како што оперираше Авраам. И како правише тоа? Му поверува на Бог. Бог му рече, се што можеш да видиш. Ние имаме духовни очи. Се што ти можеш да видиш, дека Бог има за тебе, Бог се ќе ти даде. Кога гледаш и чувствуваш, кога гледаш се радуваш. Така да сега ти можеш да видиш. Можеш сега да се радуваш, сега да се чувствуваш, сега благодариш. И ќе го видиш тоа како се стварува. Зашто Бог е верен, не може да лажи. Така да ако треба да некои точки тука да запамтиме или ако запишувате, кога се молиме во вера треба да знаеме дека им зборуваме на работите околу нас и ги смалуваме преку нашата вера. Втора работа, го славиме Бог, бидејќи е верен и однапред му благодариме за одговорот. Фала ти, Господе, што ти си силен. Иако сум во затвор, знам дека ќе ме избавиш. Јас се радувам, ти пеам песни. Ти си голем Бог, јас сум твој човек. Силата на воскресенувањето живее во мене. Јас знам дека ќе го видам тоа. Однапред ти благодарам, Господе. И непријател вика, бе, ти не си мрднат, бе, не збори толку многу, не збори. Ќе кажеш, не ќе зборам, зашто Бог наложи, зашто јас сум негово дете. И ќе продолжи во вера. И ќе продолжи да туркаш. И ќе почна врати да се отварат. Амин. Многу важно. И трета работа, живееме како веќе да е завршено со тоа што се однесуваме така во нашиот говор, мисли и чувства. Се однесуваме и живееме на начин како да е сето тоа завршено за нас, откако сме се молили. Почувствувај го одговорот на молитвата длабоко во твојата душа. Значи, почувствувај го одговорот на молитвата длабоко во твојата душа. Многу важно. Знаете, ние луѓето сме многу интересни, како да кажам. Ние сите можеме да акумулираме многу силни работи во нашата душа. Има работи, паси, дали ќе биде фудбал, дали некој политичка партија, дали, значи се радуваме ептен со голема страст. Ама ја верувам дека во нашата душа има капацитет за нешто многу поголемо. Да го исполниме со страст, дека навистина веруваме на Бог. И така се однесуваме, и така се радуваме, и така да славиме. Значи, постои некое место резервирано, луѓето секогаш кажат, во твојот дух. Ја би рекол, во душа. Дух ми е многу мистично. Духот и душот се многу близко, поврзани се. И полесно е да разберете кој ќе ви кажам, во душата. Почувствувај го тоа. Таа огнена желба дека навистина Бог ти го дава тоа што го бараш. Дека навистина Бог не може да лаже. Дека навистина ти си Негов. Дека Бог се радува ти да работи. И кога го имаш во тебе, тоа мора да се манифестира. Не може да не се манифестира. Зашто тоа покажуваш дека навистина му веруваш. Многу важно. Сака да ви кажам уште неколку бонус стихови. Кои се бонус? Као песна на концерт, знаеш? Бонус. Колки го нема таму бонусот? Така? Го немаш? Толку се? Кои?
Ајде име. Бра, овој стих е многу важен, да го пропуштиме. Како можеме ние тоа да го примиме и дали можеме да го примиме? Симон Петар, стоги апостол на Исус Христа, до некој преку праведноста пишува тука, не знам кај ги најдеш вие, праведноста на нашиот Бог и Спасител Исус Христос ја примија истата скапоцена вера како и ние. Значи, заради дарот на праведност ти си квалификуван да веруваш за големи работи на Бог. Ѓаволот е тука да те лаже, да те осуди, да се чувствуваш бедно, да кажеш, па кој сум јас, Господ, мене ови работи ми ги даде. Преку дарот на праведност ти ја зајакнуваш тоата вера и викаш, јас сум квалификуван да примам. Зашто не се работи за мене. Се работи што дарот на праведност е веќе во мене. И Бог не ми се лути за ништо. Бог не ме осудува за грев. Бог ме гледа како чист. И ако сум целосно чист, ја можам да сум смел и да барам што иде од Бог и Бог ќе ми даде. Многу важно. И тука благодат игра голема улога. Благодат е нашата платформа за може ги приеме работите од Бог, без чувство на срам или недостојност. Али видите што вика Петар, можеме да имаме истата вера како апостолите. Како? Иако не сме биле со нив таму, 12 души со Исус, истата вера како апостолите може да имаме. Преку праведноста на Исус во тебе. Зашто ти е дадена како поклон, преку благодат. И Бог вика ти си праведен. И зашто си праведен, викај ура, бари што сакаш, секи ти дам. Релаксирај се. Релакс дензу. Лука 5.5, овие се бонус стиховите. Петар му кажа на Исус: Господару, цела ноќ се трудевме и ништо не уловивме, но на Твој збор ќе ги фрлиме мрежите. Некојаш ние се мачиме со наш труд и Господ вика, мене верувај ми. Функционира како што ја функционирам. Јас ти давам збор. Земи го мојот збор и оди смело со него. И Петар каже, ние цела ноќ ловевме риби, ништо не направивме. А Исус вика, фрлете ги мрежите по длабокото. Абе, нема. Секаде да беме, нема. Нели? Човечка логика не функционира. Пробавме се, Господ, не функционира. И сега Исус вика, сега пробај со мојот збор. И они го направија тоа и покасно, ако читате, вика, почна да толку многу риби има што почна да им се кина мрежите. Матеј 14 глава. До 33. Ама нема да читаме се, туку ќе го читаме од 25 стих. До 31. Во четвртата ноќ на стража, тој за Исус се мисли, дојде кај нив, ки учениците, одејќи по морето. Интересно е како Исус немал проблем да верува ништо. Каже, сакам да одам по вода, ќе одам. И ќе каже, ама Господе, ти можеш? Исус е како ти сакаш и ти ќе одиш. Има некој проповедник, рекол, ќе одам по вода, и кога дошол на палубата, ги соблекол кондурите. И рекол, ама вера имаш ти. И пропаднал, па нормално ќе пропадне. Да не му се измократ, да не падне. Многу интересно една сцена да си направите додека го читате ова. Тој дојде кај нив, одејќи по морето. Он може да иде со брод, чао му текнал, ќе си оди пешки по море. Кога го видоа како оди по морето,
Мене ми е смешно кога читам, зашто многу сликовито си го замислам. Вика, учениците се исплашија. Зе си викнали, види го, и шо прави. Од памет ги вадал Исус сигурно. Утвара, што е ова сега? Замисля се дружи со некој по море да ти оди. И тоа навечер. Каже, што правиш, бе, човек? И вика, се исплаши и рекоа, тоа е привидение дури. Од памет ги извадил, од такт. И вика, и извика од страв. Замисли кога се дереле. Каже, не, бе, јас сум, не се замарите. А Исус веднаш им проговори, велики, охрабрете се, јас сум, не бојте се. А Петар му одговори и рече, Господи, ако си ти, заповедај да дојдам кај тебе по водава. Овој му рече, дојди, сакаш дојдиш, оди. Петар слезе од коработ и трна по водата кон Исус. И почнал дојди. Много интересно. Се додека гледал на Исус и неговото ветување, одел по вода. Но кога го виде силниот ветар, значи ова е проблем. Што видел? Да, наместо и гледа Божите ветувања и неговиот збор, опочна да гледа на проблемите. И кога го виде силниот ветар, што направи? Се исплаши. Каде се исплаши? Во емоциите. Во душичката него се исплаши. И кога му се смени емоциите, почна си тоне полека. Сакате колку е важно да ги примите одговорите во вашите емоции? Тоа ќе биде карпа на вера. И пишува, почва да тоне и извика велејќи, Господи, спаси ме. А Исус веднаш испложи раката, го фати и му рече, маловернику, зошто се посомнав? Не бе, не се сомнав, ти верував? Не ли гледаш дека одев? Виде дека одев. И го се вика, да, ама знам нешто емоциите што ти се деси тебе. Ти почва се плашиш. Ти не ми поверувам, затоа потонав. Не бе, верував. Не бе, Александар, верувам. Знаеш колку си молено ес? Знаеш колку верувам? Верувам ептен. Ако те скенира Господ на пола, страв, несигурност, недоверба, разни други варианти, разни други комбинации, ако не успее молитвата, стварно веруваш ти бе? Да бе, да. Си потонав. Евреи 11:6. Има ли некој што е болен и му треба исцелување? Има такви? Може да имам раци? 1, 2, 3. Господ ќе ви исцели денес. Амин. Амин. Евреи 11:6. Вика, а без вера не е можно да му се угоди на Бог. Зашто оној кој му пристапува на Бог мора да верува дека тој постои и дека ги наградува оние кои го бараат. Не е доволно да веруваш дека Бог постои. Треба да веруваш две работи. Дека постои и дека ги наградува, на друго место вика, оние што усрдно го бараат со цело срце. У Јеремија 29:11 вика, јас ги знам за мислите што ги имам смислено за вас. За добро, не за зло, да ви дадам иднини и надеж. И понатака вика, ќе ме најдете, ако ме барате со сето срце. Тука повторно срцето го вклучува. Со сето срце. Со сите емоции. Да уверуваш на Бог и ќе видиш манифестации. Можеме да станеме ако сакате. И вие што сте болни може да ставите рака на местото каде што ви треба исцелување. Јас ќе се молам на глас, сите ние ќе прокламираме, ќе декларираме, ќе веруваме, ќе чувствуваме и ќе примеме исцелување. Амин. Амин, многу важно. Фала ти, Господ Исусе,
Може на глас па мене повторувате. За Твојата добрина, за Твојата љубов, за Твоите ветувања. И јас сега, Господи, во името на Исус, декларирам исцелување на сето моје тело. Јас кажувам дека сум здрав, дека сум целосно исцелен, зашто силата што го воскресна Исус од мртвите, сега живее внатре во мене. И јас сега кажувам дека сум потполно здрав и дека Ти верувам во името на Исус. Јас се чувствувам така, јас Ти верувам, Господе, јас се радувам и Ти дадам слава. Дајте му чест и слава на Господ. И фала Ти, Душе Свети, за силна работа помеѓу нас. Фала Ти што сега ги допираш болните тука, Господи. Ја молам Ти, Душе Свети, да направиш божествен зафат во нив. Фала Ти, Господи. Хорија броким броши катара броким брондо. Хирија броси корондо. Сега Светиот Дух го допира тој дело Твоето тело. И брондо. Сега те допира од глава до пети. Таму каде што имаш болка, прави духовна операција во тебе. И Господ ти вика, не се грижи. Вика, јас те сакам, јас ке ти исцелам, јас те гледам како здрав. Ја веќе заврши се на крстот за тебе. Прими го на што ти го давам. Ти си моје дете, ти си мој син, ти си моја ќерка. Ја кажувам дека те љубам најмногу, ја веќе го заврши тоа за тебе. Верувај ми дека правам сега духовна операција, манифестација на исцелување во целото твое тело во името на Исус. Оние што побаравте молитва за исцелување, може да проверите сега. Направите нешто што не сте можеле порано да го направите. Ако постои такво нешто, направите нешто што не сте можеле порано да го направите. Ако оболело грб, раме, што било, направите некој покрет сега. Фала Ти, Господи Исус. Фала Ти, Исус. Фала Ти, Исус. Има ли некој што почувствува кога се молят мене, што може да им раци? Може да се проверите сега некако дали сте здрави? Ај, искочете напред вие што сте почувствували. Ај, од Маја ќе почнеме. Што ти беше, Маја? Па имав болки вака по вратот и по грбот и се почувствував само топлина во рацете и како морници така, како топлина низ целото тело и така. Сега имаш болки? Па попуштаа така. Може да направиш што не си можела? Па вратот, во движењето, осеќам дека ми се ослободува тука овде. Амин. Слава на Господ. Ајде, Лиле. Јас сгазнав на шајка. Ногата ме болеше. Во влички сум. Добре, еве. Еве. Слава на Господ, го прославим Исус. Мала болка во кичмата, ама веќе ми ништо не ме боли. Слава на Господ. Прекрасно. Слава на Господ. Значи Господ тоа што го направил за еден, ќе го направи за секој. Така, Господ, Ти благодариме. Можеш еднаш да ги кренеме рацете кон Исус и да му благодариме. Фала Ти, Господе, што силата на сведоштвото, дека оно што Ти ќе го направиш за еден, Ти ќе го направиш за друг, бидејќи Ти не гледаш кој е кој. И фала Ти за секој брат и сестра во соба што имаат потреба да исцелување. Ја кажувам во името на Исус дека веќе се исцелени. Дека одат дома дека спијат, ќе бидат целосно исцелени од глава до пети. И зашто го примаат во нивната душа, дух и ум, оно што Ти си им го ветил, ја декларирам дека они се здрави во името на Исус. Они се здрави во името на Исус. И Ти си здрав во името на Исус, заради Божјата љубов и завршеното дело на крстот за Тебе. Фала Ти, Исус. Може му дајме аплауз на Исус за исцелување. Ја би сакала се молим уште за една работа сите заедно. Значи сигурно секој од вас има некоја работа која што му верува на Бог за нешто и не го видел тоа. Остарна вечерва сите ќе се сложиме за секого. Значи не за себе само.
сите ќе се сложиме за секого да Бог одговори на таа молитва. Може? Вие ќе си окажете тоа што го мислите, али сепак ќе се молиме заедно. Господи Исусе, фала Ти за Твоето ветување и за Твојата желба, дека Ти сакаш да ми ги дадеш желбите на моето срце. Можете погласно. И веќе сум Твое дете, и веќе сум спасен преку благодат, јас знам дека сум квалификуван да примам денес. И заради тоа, Господи, ја сега го примам, сето на што сум го молел, ја тргам секоја пречка на неверие, на страф, на несигурност и кажувам дека јас сум самоуверен, јас сум смел, беќе јас сум Твое дете. И планината мора си замине мојот живот. И ќе си замине. И тоа сега. Во името на Исус. Беќе јас сум царско свештенство. Јас сум Твое дете. И за мене нема ништо невозможно. Бејќи Ти живееш во мене. Во името на Исус Ти даме слава. Може на плюс на Исус. Амин.